Добро. Сега... Да ви чуя. Не дишате. Дишате? Така. Длабоко. Уште. Добро. Не дишате. Дайте да ви дам. Не дишате. Айде сега, дишате. Добро. Може. Облечете ме. Повелете. Ти ви треба въздух. Да го отворам прозорот. Може. Тој е уличен музикант. Ке отидам да го отсрана. Повелете. Не. Докторе. Значи, докторе... Покачен крвен притисок. Тешка миокардна декомпензација. Коронарна инсуфициенција, после веќе преживеан миокарден инфаркт. Сето тоа веќе ни е познато, господине Живије. Како врвен светски авторитет во областта на кардиологијата, вие ќе треба да ни ја кажете прогнозата. Да. Па, според современите методи на терапијата... Прогнозата ве молам. Кој знае? Може би уште една година. Довидување, господа. Благодарам, доктор. Довидување. Адвокатот. Тука ли? Да, секако. Јас. Алфред Бернхард Нобел во присуство на двајца мои соработници Рагнар Солман и Рудолф Линјеквист ја изразувам мојата последна желба во поглед на мојата собственост, која што во случај на мојата смрт ја распределувам на овој начин. Извршителот на мојот тестамент сиот мој имот ќе го претвори во пари, кои мора да се внесат во сигурни банки. Вака осигурените главници ќе го сочинуваат темелот, а каматите од тие главници ќе се доделуваат секоја година на личности кои што во претходната година дале најголем придонес за човештвото. Каматите мора да бидат распределени на 5 еднакви делови и ќе се доделуваат вака.
jedan del na ličnost koja će izvrši značajno otkritije v domenot na fizikata. Jedan del na ličnost koja što će izvrši najznačajno otkritije ili usavršuvanje vo podračijeto na hemijeta. Jedan del na ličnost koja što će izvrši najznačajno otkritije vo podračijeto na fiziologijata i medicinata, jedan del na ličnost koja što će napiše najzapazeno literaturno delo so idealistički tendenciji. I na krajot, jedan del na ličnost koja najpoveće doprinesuva za unapredovanje na bratstvoto među narodite. Za ukinuvanje ili smaluvanje na postojanite armiji i nivnite formaciji. Kako i za jaknenje na delovanjeto na mirovnite konferenciji. Наградата за физика и хемија ќе ја доделува Шведската академија на науките во Стокхолм. Наградата за физиологија и медицина Каролинскиот институт за медицина и хирургија во Стокхолм. Наградата за литературно дело Шведската академија на науките во Стокхолм, а наградата за мир ќе ја доделува комитет од 5 членови кои што ќе ги избере Норвешката народна скупштина. Ја изразувам својата најголема желба при поделба на наградите да не се зема предвид националната припадност на кандидатите. Што значи наградите да се доделат на најзаслужните. И по една година, Алфред Бернхард Нобел, еден од најбогатите луѓе на 19. век, умре во Сан Ремо, Италија, на 10. декември 1896. година. На тој ден, по традиција се одржува церемонијата за доделување на Нобеловата награда во Стокхолм, а за мир во Осло. Кој господин Нобел го издиктира за тоа време својот чуден тестамент. Неговото економско и финансиско лично богатство беше проценето на 8 милиони и 600 илјади долари. Меѓутоа, Нобеловата фондација имаше 4 години тегобни породувања се до 1901 година, додека не беше доделена првата Нобелова награда, која трае се уште до денес и која на своите лауреати им донесува светска слава и почести. Јас бев првиот директор на Нобеловата фондација, чија што главна задача е на финансиско поле. Функцијата на Нобеловата фондација како компанија за инвестирање упатена е кон активно зголемување на добивката и пораст на капиталот. Пазарната вредност денес на капиталот на Нобеловата фондација изнесува 49 милиони долари.
но Нобеловата фондација мора да се грижи за економските резултати и тоа така, инфлацијата да не ја намали вредноста на наградата, кое патем речено во 1895 година изнесуваше 250.000 долари за секој лауреат. За да се сузбие инфлацијата, потребно е умна политика на инвестирање и тоа околу 49,4% за обични акции, 47,1% за краткорочни хипотекарски заеми и 10,5% за недвижен имот. Веќе се изгубивме во царството на бројките и финансиските лавиринти. Кој беше Алфред Бернхард Нобел? Пронаоѓач, научник, светски бизнисмен. Шведјанец кој кратко живеел во Шведска. Воспитан во Америка, работи како научник и бизнисмен во Русија, Германија, Англија и Франција. Го нарекуваа крал на динамитот. Крал на динамитот. Бидејќи покрај 355 патенти, тој го измисли и на дјаволскиот патент на денешницата – динамитот. Тој стана непресушен извор на неговото богатство, но и непресушен извор на човечките патила на денешницата. Неговиот помлад брат Емил загина при експериментите со динамитот. Но господин Алфред Бернхард Нобел заработуваше на динамитот, бидејќи тој беше побарован за пробивање тунели, патишта, пруги, рудници и така натаму, и така натаму. Објективно, фабриките на Алфред Бернхард Нобел со години работат со полна пареја за наоружување на европските армии. Но што го натера пребогатиот крал на динамитот пред својата смрт да го препише своето огромно богатство за наградување на врвните научници и борците за мирот? Берта! Повелете ваше достоинство, господине бароне. Господјо баронице. Но, мајко, ти се мола. Господјо мајко, сине Артуре. Господјо мајко! Ба, одете погјаволите со тие ваши титули, драги мои родители. Високопочитувани барони фон Сутне. Но, мајко, пардон. Господјо мајко, што вие? Тоа се нејзините нерви, сине Артуре, и сето тоа поради тебе. О. Скандал! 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 Ваше достоинство, господјо баронице, смирете се. Да ви ги донесам капките за смирување. Берта. Берта, ти се молам. Така. Значи се е готово. Погледај како и се обраќа. Берта, ти се молам. Скандал! Скандал! Знам дека е скандал, но јас сакам ред, мир и тишина. Реков, ред, мир и тишина. Јануари 1876 година, богат, високообразуван, стар господин, кој живее во Париз
и бара дама во зрели години. Берта, колку години имате? 33, господине барон. О, о! Дама во зрели години, која говори странски јазици. Берта, колку јазици говорите? 4, господине барон. Занимање секретарка и да го води домакинството. Ова е нашата препорака, Берта. Картите ги земете на железничката станица. Возот тргнува за 3 часа и 30 минути. Веднаш ќе за мене! Веднаш! Веднаш! Реков ред, мир и тишина! Но, господине татко... Реков ред, мир и тишина! Но... Јас ја љубам. Не можеш да ја љубиш, сине Артуре. Таа е постара од тебе. Ке ја земам за жена. Дали добро ме разбравте? Добро те разбравме. Но тој скандал нема да си го дозволам. Мојот син, баронот фон Артур Сутнер да ја земе својата гувернанта за жена. И тоа постара од него. Да, да, но вие изгледа заборавате дека госпогицата Берта потекнува од старо аристократско семејство. Да, која нема ни зрнце имот. Берта, ќе задоцните на возот. Ти имаш час помечување. Таму. Кинска? Берта Кинска. Да. Берта Софи Фелисита Кинска. Господице и господи. Зарем не е наведено во документите? Не, не. Господице. А со кого имам чест? Нобел. Алфред Бернхард Нобел. Ерген? Или женат? Осамник. Но јас секогаш личното го потиснувам на втор план. Да поедеме, господице Кинска, да поедеме, не очекува работа. А каде? Во мојата вила на авенијата Малаков. Па довидување, господине Нобел. Јас секогаш лично тоа го ставам на преден план. Вие, очигледно сте своеглава персона, господице Кинска. Тоа ви се допаѓа или не? Во главно, не, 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 не. Но сега, да. Да поедем. Thank you.
Kinska. Povelete, ve čekam. Sve to je nepotrebno, gospodjice Kinska. No ovdje ima kavijar, ruska vodka, japonski oris, toskansko vino, biftek. Samo čaša mineralna voda, gospodjice Kinska. Već je polovina čas. Već čeka visoka, najvisoka vojna delegacija. Nevistina? Da, vo vašijat kabinet. I možem da vi kažem deka već je se mnogo nervozni. Da, a zašto? Videći gi čeka nivnata vojna. Pa site vesnici pišu vat za to. A za ta apokalipsa im trebate vije. Ja sakam mir, red i tišina, gospodjice Kinska. Kaj vas može bi ima red, no mir? Nikako. Točno, točno, gospodjice Kinska, točno. Tatko mi stekna ogromen kapital za vreme na krimskata vojna so vojenata industrija. A znajete li što go dotera do bankrot? Ha? Znajete li koji go dotera do bankrot? Ne znajete. Vašiot mir. I zato jas morav da počnam se od nulata, od početok. И затоа го измисливте демонот на модерниот век. Не ве разберам, каков демон? Динамитот, господине Нобел. Динамитот! Динамитот е моето чудо! На него го потрошив целиот мој живот! И брат ми загина додека експериментиравме. Господине генерал, прв пат во мојот живот јас чекам некого. Јас. Господине генерал, имате чест да чекате крал. Крал? Каков крал? Крал на динамитот, господине генерал. Господине Нобел, нам ни требаат вашите топови и вашиот динамит. А вашите услови во договорот за нас се катастрофални. Војната секогаш е катастрофална, генерале. Подпишете или одете. Берта, земете му го договорот. Ви честитам на победата, генерале. Времето измина. Имам впечаток дека сте во дуел со замислен противник. Ха, грешите. Јас се борам со вистинскиот противник. А тој е? Мојата совест. Тургенев. Татковци и деца, сте направиле одличен избор. На што се должи то? Главната личност во Романов, Базаров, е нихилист. И според мене има голема сличност со вас. Ха!
А татко ми беше добър приятел с Тургенев. Додека живеевме во Петроград, Тургенев ме седнуваше на неговото колено, а јас го кубев по белата брада. Ме нудеше со чоколадни бомбони, а јас не смеев да ги јадам, бидејќи татко ми не ми дозволуваше. Тургенев тогаш се лутеше и велеше дека нашата путилова фабрика за експлозив сигурно ќе пропадне. И пропадна. Поради вашите чоколадни бомбони, нели? Ви очигледно ми се подсмевате. Русија ја загуби Кримската војна. Ние моравме да се вратиме во Шведска. Банкротиравме. Татко ми доби писмо од Тургенев. Жали што моравме да си заминеме, но се радува поради нашиот банкрот. И Базаров има слична реплика на 186-та страна. Каде се моите песни? Вие сте ги зеле. А добро, кој ви дозволи? А јас не очекував дека се тоа ваши песни. Кога ги читав, плачев. Плачевте. Плачевте од моите песни? Господи. Па зар е тоа можно? Да. Во нив блика пламена верба во љубовта, во најблагородните човечки идеали, во победата, во... Јас не можам да поверувам дека се тоа ваши песни. И да не поверувате, тоа се песните на Шели. Господине Нобел, трпението на владата е веќе при крај. Вашите услови во договорот се бесмислени. Цената што ја барате за топовите е невозможна. Слушаш? Ова е, ова се моите песни. Пак ви. Добро, што сакате, генерале? Владата ме моли. Се дрзнавте, генерале, ве молам. Се дрзнавте да ме вознемирите во моето спокојство. Владата ме моли да ја намалите цената на топовите. Во ред ќе ја намалам, ако ми одговорите на две прашања. Чекај, ако само повелите. Знаете ли кој е Базаров? Базаров, господине Нобел, па јас сум автор на неколку воени енциклопедии. Нада. Базаров бил генерал на Кутузов. А Шели? Перси Шели. Англиски поколник Шели, загинат во битката кај Трафалгар. Англиски поет, генерале! Англиски поет! Фолковник, господине Нобел! Англиски поет, генерале, кој верува во победата, на слободата, верува во љубовта, во човечките идеали. Така. Англиски полковник. Толку пари за бескрајни човечки патила, море од крв. Зошто? И до кога вака? Додека не ме победи мојата совест.
ангар. Дойдов по тебе. Заминуваме право пред олтар. Се освести. Дозволете ми да ви се представам. Артур фон Сутнер, идниот сопруг на вашата секретарка. Мислев дека некому ќе му го оставам моето трудобиење. Внимавајте, овде епилогот е мощно важен. Со Артур тајно се венчавме и веднаш заминавме на свадбен пат за Кавказ. Таму имавме пријатели и останавме 9 години. Артур работеше како сметководител во една фабрика за дрва, а јас давав часови по музика за деца од богати трговци, фабриканти и благородници. Во 1877 година изби руско-турската војна и Кавказ стана дел од војниот пожар. Доживеавме страотности. Артур стана дописник на Виенските листови. Видовме и почувствувавме што значи динамитот. И така, Берта постепено прерасна во борец за мир. Почна да пишува есеи и статии за војната и за мирот. Да ги проучува Херберт Спенсер и Чарлз Дарвин, за да дојде до сознанието дека светот најправо им треба да се ослободи од заканата со војна и трката со вооружување, за да можат социјалните прашања поправилно и полесно да се решат. Со господинот Алфред Бернхард Нобел бев во постојан контакт преку писма. Секое моје писмо, исполнето со милион идеи, оставаше кај кралот на динамитот Лузни. Според писмата што редовно ги добивав, кај него постепено се развиваше интересот за мирот. Потем, јасен став што значи тој проблем и како практично да се реши. Мајка ми умре и ние се вративме во мојот дом, во Виена. Берта целосно се посвети на втемелување на широка политичка основа за организирање на меѓународното движење за мирот. А најбогатиот човек на светот, за кој што беше незамисливо да ја изневери својата класа, допатува во Берн, Швајцарија, во 1892 година, за да се информира за работата на Конгресот за општ мир. Моето почитување, баронице.
бароне. Докторот ми препорача да пием минерална вода. Срцето, знаете, ми значува. Како јас цел живот да не пиев минерална вода. Но, што ќе порачате? Кафе? Чај? Мир? Не сте се измениле. Се лажете. Годините ја варосаа мојава коса и ми го натоварија самарот на болестите. А вашите идеи ме до Турка, до овде, до овој светски конгрес каде што само се зборува, се зборува. Бароне, дали се уште ме чувате? Па, понекогаш. Да, да, да. А вие? Никогаш повеќе. Не можам, не можам повеќе да се борам против мојата совест. Останав без совест. Не можам повеќе да се борам ни против мојата самотија. Можеш, Алфред. Твојата совест ќе биде вечен победник, ако изнајдеш решение. Решение? Да. Ти го знаеш. И го имаш. Да, да. Да. Го најдов решението.